До 296-та година, стара ера, синот на Антигон Едноокиот ги загубил сите опоришта во Азија. Но пред него се отворале нови можности, а еден настан посебно ја нарушил рамнотежата по битката кај Ипсос. На неполни 60 години во Македонија умрел Касандар. Иако бил неспорно суров човек, во негово време Македонија била стабилна, а на нејзина територија не се водела ниту една војна. Во текот на целата кариера, Касандар бил во близок однос со Лисимак, па македонската граница била осигурана и од исток. Сѐ на сѐ, ако се исклучи сотирањето на династијата на Аргеадите, Македонците можеле да бидат задоволни од владеењето на Касандар. Иако по татко биле потомци на Антипатар, а по мајка врзани со куќата на Аргеадите, синовите на Касандар немале цврсти позиции. Потомците на Антипатар и Касандар можеби ќе заседнеле подолго на престолот ако потраело владеењето на најстариот наследник Филип. Но Филип